Плюс сум алергичен од пчели. Сум имал случаеви до смрт да дојдам, али не се откажувам. Опет, самиот си ставам инекции горе, синопен, дексаметазон. Борба за живот, опстанок. Кога паднав еднаш лошо, критично, значи ми скаса, ме однеле во гости врз болница и кога се освестив реков, сите ги продавам. Али кога се вратив ке пчеларникот, не реков, не ги продавам. Значи, љубовта кон пчелите те привлечуваат. Мало има што ги гледаат тако, значи органски многу мало има, а затоа се вршат овие обуки за да се запознаат луѓето, пчеларите мислим, за да ги одгледат сите органски, за да биде значи поквалитетен мед, поубав, почист, пошто живиме во едно место каде што цел свет го познава Шар планина. Кога ќе излезам во пчеларникот да застанам и да гледам како организирано работат, едноставно ме опушта нивната работа. Кога гледам како секој си работи својата работа, си има секој зададена задача и си извршуваат како што треба, функционираат најнормално и едноставно допринесуваат за целата природа, опрашувајќи ги дрвата. Значи без нив не може да има живот на планетата. Па ние во Македонија не само во пчеларството, значи си во повеќе сектори климатските промени ги осеќаме, што би рекло, дебело на своја кожа. Значи пример ланската година имавме сушен период, повеќе од 40 дена над 40 температура, значи без пашен период, односно период во кој немаше полен за пчелите и самите пчелни семејства кои излегува во година, односно презимени пчелни семејства се со послаба јачина, значи помалка број на единки во кошницата, значи сето тоа е резултат на климатските промени. Ние самите не сме свесни дека си ја сечеме гранката на која седиме. Значи не зависи само од нас како пчелари, ние само апелираме. Апелираме да се освестиме на време сите, да зачуваме природата. Затоа што пчелата е најголем опрашувач. Значи индиректно имат 70 до 80% придобивки луѓето, граѓаните. 30% останува на пчеларот.